Па вака, како прво и прво, ја не сум фантомски гласач и не сум ни бил. Е, сега е во нивно време, да речеме, кој беше, мислам, истите гласачи беа на истиот избирачки список, беше истиот избирачки список, тогаш не им сметаше, сега им смета. Јас сум бил и тогаш, кога гласав бев на тој избирачки список и сега ми има на истиот избирачки список. Мене воопште не ми јасно што што им смета нив. Не знам кои се тие фантомски гласачи што они ги измислува. Мене кој гласач да речеме, јас се навредувам пошто јас сум бил и тогаш на тој избирачки список и сега сум. Ја не може мене да ме направи фантомски гласач. Кој воопште не ми има и тогаш и сега, пак да не повторам по 10 пати. Значи, си гласам и тогаш и сега ќе си гласам. Не знам што им значи тоа. Па сигурно дека е погрешен, но фактички нас што нема гласачите, нив им смета. Не знам како може да ме нарече мене фантомски гласач, кога мене ми имало и тогаш и сега. Не знам што им смета нив уопште. Тогаш не им сметало, сега им смета. Не знам како може да измислуваат фантомски гласач. Не ми се јасни уопште што уопште барат. Они може само да добијат избори. Е така со некои такви што измислуваат некои работи, што уопште не постојат. Ја барем така мислам, тоа е мојот став, дека тоа нема сигурно да помине така лесно. Ќе се види на 5 јуни, дали имало или немало фантомски гласачи. Јас сепак мислам дека такво нешто нема и нема ни дим. Фантомски гласачи дали имате забележено? До сега ништо немам забележено. Таква работа ништо нема. До сега не се десило се. Не знам, од сега натаму не можам да тврдам. Сигурно дека нема фантомски гласови за помоги рачун. Ако имаше до сега, не можеше да победат и во Чепатако, така. Оте тука сте в Чепатако. Не прогласија за фантомски гласови, ама на 5 јуни ќе му кажеме дека не е така. Срамота што пратува. Срамота што прави сега само ова дека има фантомски. Оти кај сте в Чепатако, тие победват. Ете. Ако има фантомски, нема да победат. Колку време, господине, вие живеете на ова адреса? Нова адреса Цар Самус живеам негде од 60-та година, 1960-та година. Секогаш гласате на исто место? Секој пат гласам на исто место, да. Така, изминатите години, изминатите избори, имало некои проблеми при гласањето? Немало никој пат проблеми, стално си одело, мислам, во ред си било. Сум гласал и немало никакви проблеми. Така, дали имате забележано фантомски гласачи да во вашата населба или може би да имате слушнато за некој таков случај? До сега немам слушнато, бидејќи се било регуларно, кога се подпишваме, кога со мастило на палецо ни не обележуваат. И плюс има и од едната страна, мислам, од едниот табор, да речеме, од едната, од сите партии има представници. И не може на никаков начин да дојди некој да гласа фантомски. До сега немам слушнато. Ни било такво нешто. Срамота ова што го прави опозицијата, мислам, СДС, бидејќи веќе околу 20 години носат некои пропагандни материјали и стално, бидејќи стално губат, веќе најповеќе губат, и само се жалат на некои нерегуларности. Тие не прогласуваат како фантомски гласачи, ама ние не сме фантомски, ќе му докажиме дека ќе излезиме фер и со фер излегување и ќе си гласаме за она партија за која што мислиме. Па имам се јас нова куќа и у неа живеам 25 години. А во избирачки список мислам, не се мешаме ние, имаше тоа комисија, има се тоа, нема проблем. Јас мислам дека нема оние бројки што се покажуваат, све се тоа, како да речам, измислени работи. Не, апсолутно, апсолутно има посматрачи тамо секогаш кога има гласање. Не сум видел проблем, ама меѓутоа се е ова повеќе политика. Сето тоа е лага. Не нема фантомски гласачки избирачи. Се е тоа лага. Поздрав и сите да гласате. Ха, јас откако се памтам за себе, тука живеам. Роден сум не во ова, тука сега моментално живеам. Назад имаше друга куќа, таму сум роден. Така, секогаш гласате на исто место и дали може би некогаш сте имале некакви проблеми? Од 90-та, така гласањето. Мислам, сум гласал и на председателски, и парламентарни, и локални избори. Секогаш сум присуствал на гласањето.
Така, некакви проблеми во текот на гласањето сте забележали или немало никакви? Не. Јас борам за мене лично и за другите во малата тука. Никој не се пожалил на некои проблеми да му се случат во време на денот на гласањето.